4-месечно бебе од Кочани е позитивно на коронавирусот и во моментов е хоспитализирано на клиниката за инфективни болести. Неговата мајка Александра Георгиева за телевизија 24 раскажува дека првите симптоми бебето ги добило пред 3 недели. Прво било лекувано во Кочани, потоа и во Штип, но откако не му се подобрила состојбата, бебето било испратено во детската болница Козле, каде му била направена ринген снимка на белите дробови која покажала дека има воспаление. Потоа било тестирано за COVID-19 и тестот излегол позитивен. Георгиева вели дека потоа од Козле биле испратени на инфективната клиника. Првите симптоми му се појавија пред 3 недели. На почетокот имаше секрет во носот и не можеше да го исфрли. Ни дадоа само инхалација и да правиме, но потоа се прошири во грло, па бевме препратени на доктор за уво, нос и грло во болницата во Штип, каде ни дадоа сума мед за лекување. Докторот ни кажа дека се проширила инфекцијата. Неговата терапија требаше да покаже резултати, но не покажа. Во саботата имаше осип, а во неделата качи температура. Потоа не испратија во детската болница Козле, каде му беше направена ринген снимка на која се покажа дека има воспаление на белите дробови и по тестирањето ни кажаа дека е позитивно на коронавирусот. Денеска на инфективната клиника резултатот ни го потврдија. Министерот за здравство вели дека бебето е во добра здравствена состојба и дека секојдневно се прават контроли од страна на педијатар. Бебето е во добра состојба, не е респираторно загрозено, се консултира на педијатар, ке се прати имунолошкиот статус понатаму, не сега, во следните неколку месеци, заради тоа што е тоа битно и во однос на пристапот за редовната вакцинација. Така да се надевам дека вака ќе продолжи и дека во периодот кој што следи со целокупниот пристап и двајцата ќе бидат практично ќе надминат болеста. Директорот на детската болница Козле вели дека при приемот и тестирањето на бебето запазени се сите протоколи, но додека не се исцрпат сите капацитети на инфективната клиника, дотогаш сите пациенти ќе бидат третирани таму. Доктор Андоновски вели дека кај децата симптомите се минорни, а многу често се и асимптоматски. Симптомите се минорни и дека некој пат дури асимптоматски момент, а да докажавме дека моментот кој што е донесен како мерка да децата останат во своите домови, ни дава добри резултати за да тие деца не бидат заразени. Односно, отсутството од градинките и школите на некој начин го изолира моментот на ширењето на заразата меѓу децата. А симптомите се секаде исти. Светската здравствена организација, знаете кој ги има кажано, симптомите можат буквално кај сите да бидат исти, но сепак кај децата имаме многу голем момент, асимптоматски момент на во врска со болест. Според статистиките, 3% од заразените со коронавирусот се деца на возраст до 9 години, а според изјавите на епидемиолозите, најголем процент од децата вирусот го поминуваат со лесна клиничка слика и без потреба од подолга хоспитализација.